Значи јас од 5-ти овој месец сум на одмор, користам годишен лански одмор, но бидејќи мојата функција како директор на јавното комунално предпријатие Водовод и ситуацијата во која се наоѓаме сите во државата, а и ситуацијата во градот и јавното предпријатие Водовод е таква, со коронавирусот не ми дозволува да бидам целосно одсутен. Сепак ја посетувам дирекцијата на Водовод, сум во тек со сите активности и сум постојано присутен на терен. Значи, еве го и решението кое е внесено во новиот систем, значи каде што нема враќање датум наназад за годишен одмор од моја страна, а нигде не вели дека кога си на одмор не смеш да присуствуваш на работа.